Почитувани, кандидатот на СДС Филипче и Заев, Стевчо Јакимовски, излажа и за паркинг платформа и катна гаража во Влае. На терен само дупки и ѓубре. Кандидатот на СДС Филипче и Заев, Стевчо Јакимовски, во својата изборна програма од пред 4 години, со која ја доби довербата на карпошани, вети изградба на платформа на паркинзите кај Порта Влае и изградба на катна гаража на улица Васил Чакаларов. Овде на лице место, не само што нема катна гаража, туку паркирањето е полошо од пред 4 години. Повеќе возила, а ист број на паркинг места. Кандидатот на СДС, Филипче и Заев, излажа за новите паркинг места и катна гаража во Влае. Стевчо Јакимовски ги излажа жителите на Влае. Влае нема да гласа за кандидатот на СДС Филипче и Заев, Стевчо Јакимовски, затоа што со него добија само бетонизација, но не и нови паркинг простори. Очигледно е зошто СДС, Филипче и Заев го поддржуваат Стевчо Јакимовски за бизнис интереси и поголеми профити. Повеќе за нив, а ништо за Карпош. Карпош ќе го испрати лажгото Стевчо Јакимовски, кандидатот на СДС Филипче и Заев, во политичка историја.